Работаните редовно на времено си одат на работа, се знае кој е виновен, виновен е владата, односно собственикот и основачот, и виновен е работодавач на менеджерскиот тим за оваа голгота овде што се случува. Да оставиш ти армија на вработени, било во водостопанство, било во национални шуми, без плата, и за минатите празници кои беа, кои поминаа, верски, и за престојните наши празници, е страмот. Уште еднаш, за крај ќе нагласам, единствен виновник за голготата овде е основачот и собственикот, тоа е владата и менеджерскиот тим. Работниците не се воопшто виновни за ова што се случува овде. И ние си ја бараме платата и доколку не ни биде исплатена, во наредниот период планираме да радикализираме нашиот протест.